Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Јас сум на страната на жителите на општина Аеродром. Заедно ја започнавме битката за зеленило и ред во урбанистичкото планирање, заедно и ќе ја продолжиме. Да биде јасно, ова се фактите. Претходното раководство на општина Аеродром, предводено од ВМРО ДПМН, го донесе ДУПИ 10 ненајавено и без дебата. Ваквото постапување предизвика бурни реакции во јавноста. А јас лично ги поддржав жителите на Аеродром во борба против пренамена на земјиштето во мајчин дом од Д1 во А2 стамбено домување. Во последната година доставени се 13 представки до Уставниот суд за ДУПот и 10. Мојот став за ова прашање останува непроменет. Зграда пред мајчин дом не треба да има. Токму затоа, откако стапив на функцијата, градоначелник, направивме интерна ревизија на ДУПот и 10. Како што кажав, веќе се доставени 13 представки до Уставниот суд за ДУПот и 10. Општина Аеродром ги достави сите потребни документи до судот, кој до ден денес нема донесено никаква одлука. Уставниот суд ниту го стави во мирување, ниту го поништи ДУП и 10. Ги поддржувам граѓаните да излезат и јасно да го кажат својот став во однос на изградбата на зградата пред мајчин дом. Јас сум тука за нив, на нивна страна. Ги поддржувам целосно и заедно ќе продолжиме. Најавувам формирање на Совет за урбанизам во рамки на општина Аеродром, во кој ќе има представници од граѓанските организации, како и експерти од областа на урбанизмот. Овој совет ќе има клучна улога во урбанистичкото планирање на општината и ќе представува алатка преку која заеднички ќе штитиме интересите на жителите на општина Аеродром. За останатите чекори во иднина дополнително ќе информираме јавноста. Господин Марин, викате вака, како што сака да гради кај мајчин дом нема да зборим богатимо на сметка на здравјето на граѓаните. Вчера, во меѓувреме, во општина Аеродром е пристигнато барање за дозвола за градба на плацот пред мајчин дом, што општината е законски обврзана да го процесира по согласно со позитивните законски регулативи, параметрите не се уште активни од ДУП и 10. Велате да Аеродром, што имате некаква морална одговорност кон оние луѓе кои што ја да добиваат за време на локалните избори? Пресовите што ги држевме тогаш и кога ги повикувавме граѓаните да излезат за да не се донесе тој план и 10, беше се уште тоа Д1 зеленило. Не беше донесена парцелата. Потоа Советот одлучил, од тоа време, значи, од 2017 четврти месец, и е донесен тој детален урбанистички план. Дали си подписаха уставка граѓаните поради тоа што не видите да имате доверба, побара уставка од вас. Сметате ли дека ги исполнивте барањата и ќе продолжите како начин? Јас можам да ви кажам дека во периодот од една година улиците не ги броиме, во завршна фаза е градинка за 300 деца во Ново Лисиче, имаме набавено 1700 садници, нови оформени, 600 веќе засадени. Значи, со неколку коментари на Facebook, сигурно нема 20.000 луѓе ја дале поддршката. 9 кратницата брише главниот адут во вашата изборна кампања и не успеавте да ја избришете. Дали ќе се подписате? А на кој начин се брише? Знаете? Вие самиот совет. Не, на кој начин се брише? Мораториумот, мислам дека дека не е законски, тоа е политичка одлука, така изјавува. Значи не е законски, туку е политичка одлука, тоа е различно. Да. Може вие како општина да донесете иста таква политичка одлука? Како општина не сме донеле таква, нашата политичка одлука била проценката дека не треба да донесеме мораториум, затоа што не постои никаде во законот. Околу бришење. Со правилникот од 2015 година, донесен од тогашниот министер Мисајловски, ниедна парцела не може да се избрише или да се намали нејзината големина.